Новата работна седмица, а и пролетта отпочнавме со претежно сончево и стабилно време со мала до умерена локална облачност. Утрешниот ден ни носи природна дестабилизација на временската состојба. Под влијание на циклонска активност утре во најголемиот дел од земјата ќе се задржи претежно облачно време со повремени локални врнежи од дожд кои поинтензивни ќе бидат во втората половина од денот кон крајот на денот, како и во текот на ноќта кон среда. Наместа ќе бидат и поројни, а локално се очекува да наврнат и над 20 литри на метар квадратен. Поради на облачувањето, ќе имаме нешто повисока утринска температура, но ќе имаме за неколку степени пониска дневна температура во однос на денешната. Скопје сутринска температура од 5 степени, дневна прогнозирана температура до 15 степени во Скопската Котлина со повремени локални врнежи од дожд, особено кон крајот на денот и во вечерните часови. Куманово 14 степени, Тетово 13, Маврово утринска температура од 3 степени, дневната температура само 3 степени повисока во однос на утринската, односно 6 степени. Слична временска состојба и во Крушево, во Прилеп дневна температура до 12 степен, како и во Охрид и во Претор, Битола и Дебар со дневна прогнозирана температура до 13 степен. Во Гевгелија дневната температура до 18 степени, 18 утре и во Дојран, во Струмица 16 степени, Демиркапија 17, Радовиш во утринските часови 4 степени над нулата, дневната температура таму до 15 степен. Во Берово свежа наутро сутринска температура 2 степени, дневната температура до 13 степен, Штип 16 степени, во Виница и Крива Паланка 14, Свети Николе дневна прогнозирана температура до 15 степен. Во текот на следните денови ни следува стабилна временска состојба. Во среда во утринските часови се уште е можно наместа да имаме услови за сосема слаби локални врнежи од дожд, но втората половина од денот веќе ќе имаме стабилизирање на временската состојба, сончево време со мала до умерена локална облачност. Во текот на следните денови ќе имаме и пораска и дневната температура која во среда ќе биде до 19 степен, во четврток до 22 степени, во петок наутро утринска температура во интервал од 2 до 7 степени, дневната температура во интервал од 17 до 23 степени. Гледавте метео. Останете на Телма и пријатно.